Good afternoon, dear Prime Minister, dear Minister of Transport, Your Excellency Ambassador Vučas, Director of STEME, former Director Kitanov, mayors, representatives of Strabag and Geng, members of the press, and ladies and gentlemen. It gives me a great pleasure to be present today at the opening of the first section of the express road Štip-Radoviš, for which EBRD provided 64 million euros loan to the public enterprise for state roads to finance the improvement of a 40-kilometer single carriageway section of the A4 National Road. The road improvement works include the reconstruction and widening of the road pavement to provide a single carriageway road with two 3.5 meters wide traffic lanes and two 2.2 meters wide hard shoulders. I'm also very glad that the construction of the works on the second section of the project are going as planned, and we expect this to be finalized in 2022. Почитувани премиер Зоран Заев, министер за транспорт и комуникации Благој Бочварски, генерален директор на јавното претпријатие за државни патишта ЕУ Прустеми, представници на Штрабак, дами и господа, представници на медиумите. Ми представува големо задоволство што сум присутен на церемонијата за напуштање во употреба на првата делница од експресниот пат Штип-Радовиш, за која Европската банка за обнова и развој обезбеди кредит од 64 милиони евра на јавното предпријатие за државни патишта за финансирање на подобрувањето на 39 километри од националниот пат А4. Зафатот на подобрување на патот вклучи реконструкција и проширување на веќе постоечкиот пат, со цел да обезбеди две коловозни ленти со широчина од 3,5 метри, како и ленти за застанување со широчина од 2,2 метри. Драго ми е што градежните работи на вториот дел од овој проект се во тек и согласно планираното и се очекува истите да бидат финализирани во 2022 година. The project represents the bank's continuous contribution to the improvement of the country's transport infrastructure and underlines the bank's commitment to tackling key transition challenges that the country faces. The project addresses these priorities as the road section is a part of the key national transport routes and also one of the vital connections towards Bulgaria, one of the EU member neighboring countries. In addition, as part of the A4 road, it will connect to the new Miladinovci-Štip highway. Проектот представува постојан придонес на банката во насока на подобрување на транспортната инфраструктура на земјата и ја потврдува нејзината посветеност во справувањето со главните предизвици во транспортната инфраструктура во државата со која што се соочува оваа држава Северна Македонија. Проектот ги вклучува овие приоритети, бидејќи овој сегмент на патот е главна национална транспортна рута, која е исто така и една од виталните конекции со Бугарија, една од соседните држави и членка на Европската Унија. Исто така, делот од патот А4 ќе се поврзува со новиот автопат Миладиновци-Штип. Consequently, the project promotes regional integration as one of the key strategic objectives of the EBRD's country strategy for North Macedonia. It also continues to support the reform in the road maintenance by opening the domestic maintenance market to the private sector, as well as helps to develop new skills for tunnel maintenance. As part of this project, EBRD is providing TC funds to contribute towards further capacity building in the public enterprise for state roads by establishing a new motorway management unit within the company, which is expected to strengthen PSR's asset management capacity and its effective operations. Проектот промовира регионална интеграција како една од главните стратешки цели на стратегијата на ЕБОР за Северна Македонија. Овој проект ја поддржува реформата на одржување на патиштата преку отварање на приватниот сектор на домашниот пазар за одржување на патиштата, како и развој на нови вештини за одржување на тунели. Како дел од овој проект, ЕБОР има обезбедено техничка поддршка која придонесува во понатамошно градење на капацитетите на јавното предпријатие за државни патишта, со основањето на ново одделение за одржување на автопатишта, а во рамки на самото предпријатие, кој се очекува да ги зајакне капацитетите на менаџирање на средствата и ќе обезбеди ефикасно работење. This is one of EBRD's 8 projects in the Macedonian road sector. The bank has been active in this sector since 2001, with projects focusing on regional and local roads, as well as the two pan-European corridors 8 and 10, providing a total of 425 million euros. Ова е еден од осумте проекти на банката во секторот на македонските патишта.
Банката е активна во овој сектор од 2001 година, поддржувајќи проекти од регионална и локална патна инфраструктура, како и двата паневропски коридори 8 и 10, со вкупна поддршка од 425 милиони евра. The bank is also actively working on providing financial support for new road projects, specifically the Kičevo-Bukovčani section of Corridor 8 and the Skopje-Blace motorway, which will complete the connection with neighboring Kosovo and further regional integration of the Western Balkans. This confirms our continuing commitment to help the government in improving the country's infrastructure for its citizens and reaffirms also our status as the largest lender and strategic partner to North Macedonia for infrastructure projects with more than 1.2 billion euros provided to date in road, rail, municipal and energy sectors. EBRD is a big friend to North Macedonia's citizens and we will continue to be so all the way to its accession to the European Union and beyond. Банката активно работи на обезбедување на финансиска поддршка на проекти за новите патишта, како проектите Кичево-Букојчани, дел од коридор 8 и автопатот Скопје-Блаце, кој ќе го комплетира поврзувањето со соседно Косово и на тамошната регионална интеграција на Западен Балкан. Ова ја потврдува нашата посветеност за помош на оваа влада во насока на подобрување на инфраструктурата во земјата, а во корист на граѓаните, и го истакнува нашиот статус како најголем финансиски и стратешки партнер на Северна Македонија во однос на инфраструктурните проекти со помош од над 1 милиарда и 200 милиони евра, кои што се инвестирани во патишта, железница, општински и енергетски сектор. ЕБОР е голем пријател на земјата и на изините граѓани, и ќе продолжиме да бидеме пријатели се до влегувањето на земјата во ЕУ, како и понатаму. We look forward to working together with the public enterprise for state roads, the government and all the relevant authorities of the country for the continuous successful implementation of this important project and to continue our excellent cooperation in the road sector in the country. We see this project and all other projects that we're doing together with the government of North Macedonia as a confirmation to our commitment to the country and the region, and we are determined to build on the strong foundations we have jointly established in order to expand our activities and help the people in this country obtain better services, help regional connectivity and integration among the countries in the Western Balkans, bringing all of our small but beautiful countries ever and ever closer together and making us better and better friends. Thank you. Се надеваме на успешна понатамошна соработка со јавното предпријатие за државни патишта, со владата и со релевантните представници, односно власти во државата, за постојана успешна имплементација на важните проекти, како и одлична соработка во секторот патишта во земјата. Овој и другите проекти со владата на Република Северна Македонија ги гледаме како потврда на нашата посветеност кон оваа земја и кон регионот. Подготвени сме да доградуваме на цврстата основа која што заеднички ја воспоставивме во проширувањето на нашите активности, а со цел да им помогнеме на луѓето во оваа земја да добиваат подобри услуги, да помогнеме во регионалното поврзување и интеграција помеѓу земјите на Западен Балкан, доближувајќи ги нашите мали, но убави земји уште повеќе, и постојано да се подобруваме и да го јакнеме нашето пријателство. Ви благодарам. Good luck and enjoy the new role.